Гоце Милошевски е со нога во гипс откако намерно и осветнички бил прегазен од возач на джип со кочански регистарски ознаки кај автобуската станица во Кочани. Милошевски тврди дека случајот воопшто не е наивен и дека последиците по него можеле да бидат уште потешки. И тој од 30-40 метра веќе ме стаса, ја бев излезен од колата и почна пшловки, навреди и излезе надвор за да се тепа со мене. Не знам зашто му беше тоа, после ми кажа дека пред 9 години ја истото сум го направил на него, дека јас не знам од кои причини, тој се усетил као демек понижен бил, тој влезе у колата, тргна, но со левото тркало застана на мојата лева нога, осети дека джипо му се крена и ми вика што се деси, викам тргни се, ногата ми ја смачка. Зошто си ја ставил ногата под тркало, му викам, ја не ја ставив, ти ме сгази. И тој со стар замина. Кочанчанецот се сомнева дека се може да заврши како да не било. Бидејќи на лице место, не излегла полиција, а во полициските простори возачот се однесувал арогантно. Ова замина по полиција и кажа се, полицијата ми рече, иди прво на хирургија, иди на ова, оди до болница, секаде, ми дадува секаде документи, ми ставија гипс, се вратив во полиција, тие беа таму, разговара, си отиде, ако излезе од полицијската станица, тој се смееше иронично прео мене, и јас влегов да дадам изјава и остана на тоа. Милошевски апелира до полицијата да биде максимално одговорна и случајот да го свати сериозно, бидејќи по овој инцидент тој се чувствува небезбедно. По ова јас се чувствувам небезбеден со неговите претходни закани и пчувотени од джипот и сакам полицијата да го следа овој проблем. Да не настане уште полошо од ова. Гоце вели дека поседува со одвет на лекарска документација за повредата и доколку случајот не се реши спогодбено, тој ќе иницира со одвет на граганска постапка.